да влеземе кај нас и пред да нели официјално се запознаеме, ќе одиме горе да видиме еден co-working space инкубатор, каде што фирми кои што се почетни стартапи, не знам сега вие сте разговарале, претпоставувам знаете што е стартап, тоа не е бизнис. Значи млади фирми, стартапи имаат простор, можност да тука придат, создават, односно го развијат својот бизнис.